Има една приказна која Рембрандт лично е чувал трговецот со слики во моментот кога бил банкротиран. Он бил тотално изгладнет, осиромашен до крај и кога го видел како е на кинжурен убо и облечен трговецот, му рекол како ти успева, вика, сеќа ти кажам една приказна, вика, за волкот и за кучето. Се симнал волкот од планината, сиот онака мрсен, небањат, изгладнат, болен, гладен, го погледал кучето како му свети крзното, огоено убаво, и го прашал како ти успева. Па вика, имам газда, вика, тој ме храни, вика, редовно, знаеш, вика, затоа вика, ме бања, вика, се грижи за мене, аха, супер. А што ти тоа околу вратот? Па вика, ме врзва. И тогаш волкот кинул во шумата. Мислам, тоа е она поента што секој од нас артистите треба да знае дека слободата е се. Во неговиот избор, кој одбрал оваа професија да биде уметник и да го прави она што лично го засега и го сака. И да ги изразува своите ставови, без да биде субвенциониран, платен или така натам. Колку и дали воопшто уметникот треба да жртва нешто за слобода? Па уметноста е жртва. Мислам, уметниците кои патувале во Париз викале, ако веќе мора да гладувам, тогаш ќе биде кај што се луѓето насмејани. Значи, ја прифатале таа жртва од старт, затоа што сватале дека тоа треба го прават. На 11. август настапувате во Струмица, на караванот на слободата. Може ли нешто кога тоа луѓе? Па, ние се подготвуваме за тоа, како за секој настан. Ке ни биде многу драго да настапиме. Струмица е град кој што настапиме можда пред едно пола година, така да баш ми е драго што во склоп на ова организација на Цивил ке настапиме пред нашите фанови таму. И за крај, што мислите колку уметниците во Македонија се обштествени и социјално вредни? Па гледај, кај нас уметниците се сведени на едно ниво да едноставно речено преживуваат, а тие што сакаат да живеат малце подобро од другите, мора да бидат под контрола на власт. Тоа мислам го гледаме на секаде, значи она на некој начин изја и смешно. Нема уметност во тоа.